И по 8 мај СДСМ ќе докаже дека социјалдемократските вредности ќе опстојат, изјави Сања Лукаревска, носител на изборната единица од СДСМ. Денеска е 27 април, точно 7 години од крвавиот четврток во Македонското собрание. Слободата и демократијата што ја имаме и живееме во изминатите 7 години има своја цена. Сите големи успеси на СДСМ и на прогресивните граѓани имаат висока цена, но вредеше. Некои работи не смеат да се заборават, за да не се повторат. Затоа ние остануваме со граѓаните и за граѓаните. Со сите вас кои што верувате во единствениот исправен пат на државата, во членството во Европската Унија како најцврста гаранција за наша сигурна и безбедна иднина. Само заедно можеме да оствариме таа цел, затоа што е наша заедничка. СДСМ одсекогаш била силна и секогаш носела вистински одлуки за иднината на државата, истакна Лукаревска. Никогаш нема да се откажеме од нашите социјалдемократски вредности за слобода, правда, еднаквост и просперитет за сите граѓани, без поделби и раздор, без крвави сценарија. Ние веруваме во заедничка, подобра иднина за сите граѓани. Благодарам на сите гласачи во третата изборна единица кои што гласавте за Европската опција за Македонија. Ви благодарам за демократскиот амбиент во кој што помина првиот круг. И овој пат покажавме дека за нас слободата и демократијата се најважни. Тука нема компромис, нема ни да има, тоа сме ние. И на 8 мај, и по 8 мај ќе покажеме и докажеме дека СДСМ има луѓе кои што никогаш нема да отстапат од своите вредности. Ги браневме и ќе продолжиме со истата посветеност, бидејќи за нас нема друг пат. Да продолжиме заедно, да покажеме одлучност, можеме, како и пред 7 години, заедно со сите прогресивни граѓани. Заедно успеавме од безизлезност да направиме победа. Сега мораме да продолжиме, повторно сите заедно, за нашата иднина, затоа што ние веруваме и не се откажуваме.